понеделничко издание на регионалните вести. Станицата за мерење на квалитетот на воздухот синоќа измери 801 PM10 честички на метар кубен воздух. Главната причина за ваквата состојба еколошките организации ја гледаат во непреземањето на мерки на локалната самоуправа за намалување на аерозагадувањето. Тетовци синоќа дишеа екстремно загаден воздух. Концентрацијата беше за 16 пати поголема од максималните граници. Граѓаните бараат итни и радикални мерки за намалување на загадениот воздух. Тешко се диши. И тоа е, нема што да правиме. Седиме дома затворени во просторија тоа. Па не се јога ми, загаден воздух, сваки не може да дише. Кои што се платени за тоа вода сметка. Тешко на граѓаните. Оздруженијето Еко Герила вела дека општината досега не презела ниту една мерка за намалување на аерозагадувањето. И на крај, резултатот е 800 PM10 честички на метар кубен. Утринава оздруженијето преку изложба ги истакнеа неостварените еколошки ветувања на првиот човек на општина Тетово Теута Рифи, а како подсетување дека градот тоне во смет, собра разновиден отпад од центарот и го изложија во рамки на уметничкиот перформанс. Изградивме голем монструм на ѓубрето, кој исто така беше на брзина отстранет, пошто не сака такви работи да се видат во јавноста и така. Но тие ги има во јавноста. Па тие ги има во јавноста, јавноста е свесна, значи луѓево не се будале, не се глупи луѓево, па не знаат што се случува. Само што обидите на општината да ги скријат овие проблеми покажуваат дека се оние исплашени и разочарани на секој начин ќе се обидат да ги скријат овие проблеми кои се ете очигледни низ градот. Оздруженијето Еко Герила додаваат дека деновиве дополнително воздухот во Тетово го загадува прашината, која се дига поради реконструкција на булеварот Индустријска, која поминува токму покрај мерната станица за мерење на квалитетот на воздухот. Во Гостивар денес пред граѓаните беше презентирана предлог развојната програма на општината за 2020 година. Во документот се предвидени бројни проекти од патната инфраструктура, водоводи, канализации, санации на училишта и друго. Сепак тие ќе се реализираат според можностите на буџетот за наредната година. Предлог развојната програма на Општина Гостивар за наредната година содржи над 80 проекти за изградба и реконструкција на патната инфраструктура, водоводи и канализации, а предвидува и реновирање во речиси сите училишта. Документот денес беше презентиран пред гостиварци на јавна дебата. Градоначалникот Арбен Таравари истакна дека програмата ја изработиле според барањата и сугестиите на граѓаните, кои што ги прибирале на непосредни средби по населбите и во селата. Ги обиколивме сите места за да ги слушнеме мислењето и потребите на граѓаните. Предложените проекти ги ставивме во програмата и излегува дека делот на капиталните инвестиции достигнува 18,5 милиони евра. Навистина би сакал да ги имавме тие пари во буџетот и да можеме да ги реализираме сите проекти, но за жал ја немаме таа можност. Ќе бидеме во состојба да реализираме околу 10%, односно од 2 до 3 милиони евра. И затоа треба да се постават приоритетите. На дебатата граѓани од Млаки побараа конечно решавање на најголемиот проблем на населбата со изградба на фекална канализација. Од општината одговорија дека ќе направат напори преку кредитирање да обезбедат пари за канализација во таа населба, со оглед дека проектот заради техничка спецификација не можел да се реализира самостојно и потребна е поголема сума. Меѓу проектите во развојната програма се изградба на главната линија за водовод Вруто-Гостивар, поставување на ограда на шеталиштето на кејот на Вардар, изградба на кружен тек на улицата Илинденска кај Мак Петрол, реконструкција на повеќе градски улици, реконструкција на пат од Горна до Долна Бањица, изградба на ново проектиран пат Чајле Гостивар и други. Предлог програмата ќе се најде пред советниците на седницата во четврток.
На Попова шапка денеска беше презентирана физибилити студијата за развој на центарот, на која што на новинарите не им беше дозволено присуство. Надлежните се оправдаа дека фирмата која е работела студијата ја донела оваа одлука. Физибилити студијата се презентираше, но истата беше затворена за јавноста. Невладините организации истакнаа дека не е прв пат властите да ги кријат пред јавноста анализите и студиите за Попова шапка. И навикнати сме ова со претходната, па и со сегашната влада, со новинарите и јавноста да не може да ги гледа овие анализи и овие податоци. Значи, јас јавно го молам тука до мене и министерот Бектеши да ургира, пошто ЕЛЕМ е под покровителство на Министерството за економија, и да имаме аксес сите и новинари и јавноста. Научени сме, бидејќи пред известно време е изработено проект од веконин 200.000 евра, значи физибилити студија, која што не сме го виделе, ист на овој начин, и пред известно време е изработено и ОЕКО САЙНС од 233.000 евра, иста физибилити студија, што и ние не сме го виделе. И денеска имаме можност сите да се информираме со новата физибилити студија за Попова шапка, која кошта 200.000 евра, финансирана од Светската банка. Значи, ги знаеме правилата од авторското право, но во овој момент треба да се дозволи за да се влегува внатре и да се анализира комплетно, и вие и ние како јавност да имаме детални информации. Истакна Хамди Сулеймани од иницијативата за Попова шапка. Директорот на ЕСМ Васко Ковачевски рече дека никој ништо не крие. Студијата ќе биде презентирана пред целата јавност, но денеска, според договорот со фирмата која изработила студијата, било одлучено таа да се презентира само пред нарачателите. Денешната презентација е почеток на форми кои што во понатаму ќе ги развиваме. Значи, денес имаме презентација за нас како нарачатели и за институциите, а понатаму ќе отвориме широка јавна дебата со сите заинтересирани и сите оние кои што сакаат да присуствуваат на таа презентација, и на крајот, после таа јавна дебата, ние како акционерско друштво, со собственици на овие капацитети, заедно со владата, ќе одлучиме како понатаму со ски капацитетите во Попова шапка. Мислам дека ќе ги најдеме најдобрите решенија, се во интерес на сите граѓани кои се заинтересирани да доаѓат на Попова шапка. Евака, сега денес вие сте поканети на пресконференција, односно изјава за отпочнување на постапка за презентација на ова нарачана студија. Денес PricewaterhouseCoopers ќе одржи презентација на нарачателот. И како што ви кажеш, во следна фаза истата ќе биде отворена за широка јавна дебата. Вие сте поканети денес само да ви најавиме дека отпочнуваме презентација на студијата која што е нарачана и изготвена. Истакна Ковачевски. Физибилити студијата треба да покаже во кој правец ќе се движи развојот на ски центарот Попова шапка и кој ќе управува со него. Министерот за економија и градоначалничката на Тетово ја посетија компанијата Euroblue во Тетово. Компанијата е потписник на договорот за добивање државна помош, согласно Законот за финансиска подршка на инвестициите, од Планот за економски раст. Министерот за економија Крешник Бектеши ја посети компанијата за производство на пластични кеси Euroblue во Тетово. Тој пристигна заедно со министерот без ресор, задолжен за регулатива, за подобрување на инвестициската клима за домашните предпријатија Хисен Джемаили. Компанијата, според информациите од Министерството за економија, е потписник на договорот за државна помош согласно Законот за финансиска поддршка на инвестициите од Планот за економски раст. Министерот упати пофалби за компанијата, која, како што рече, внесува нови технологии кои се од големо значење за развојот во земјава. Многу скептични имаше кога го усвоивме Законот за финансиска поддршка на инвестициите, но ова уште еднаш покажува дека освен странските инвестиции ги мотивираме, ги охрабруваме, а посебно младите луѓе во нашата држава, за да почнат да креираат нови бизниси, нивните идеи, нивната визија преку помош на државата, преку овој закон кој е предвидлив и многу транспарентен, да можат да го направат реалитет. И најдобар пример е баш денешната посета, но истовремено би сакал да му се заблагодарам и на градоначалничката, која напорно ги информира сите компании, сите млади луѓе во овој регион, за да ги користат мерките на државата.
Присутна беше и градоначалничката на Обштина Тетово Теута Арифи. Таа истакна дека оваа посета е можност одблиску да се види како една иницијатива започнала како ентузијазам, а се развила во успешен бизнис. За нас како општина е многу важен секој сличен развој, пошто тоа значи и развој на општината и можност за вработување и понатамошни идеи. И сакам да го подвлечам фактот дека од тоа што видов, моментот на рециклирање токму на кесите, што мислам дека од еколошка гледна точка е многу важен и тој додаток мислам дека е еден од најважните токму во овој процес. Арифи изрази и благодарност за поддршката на владата до компаниите во регионов, бидејќи како што рече таа, многу е важно на ваков начин младите луѓе да бидат мотивирани за да продолжат понатаму да ги развиваат своите бизниси. Денес во Духовно-културниот центар во Лешок се одржа меѓународната средба на книжевни преведувачи. По 48. пат во Духовно-културниот центар Кирил Печиновиќ во Лешок се сретнаа 30 на книжевни преведувачи од нашата земја, Русија, Хрватска и од Германија. Оваа година главната тема на симпозиумот беше препреведувањето потреба или принуда. Се работи за препреведување, тоа се дела кои што веќе биле објавени, приопштени на македонски јазик пред 40-50 години. Значи, дали по тоа има потреба и која е потребата исти да се препреведат? И дали тој превод, кој што е, нели, веќе нов, дали новиот превод е споредбено со предходниот, дали е подобар и дали ги има оние суштински квалитети кои што треба да ги има? Директорот на манифестацијата Стефан Симовски вели дека организацијата на манифестација од овој тип, која од меѓународен карактер, е се потешка. Нашите напори се многу големи да го задржиме прво меѓународниот карактер на манифестацијата, а потоа нели нормално и да донесеме преведувачи. Со оглед на тоа дека средствата се намалени, исто така и бројот на преведувачи, учесници кои што е на оваа манифестација мора да биде редуциран. Така што нели средствата налагаат одредени редукции. Настојуваме да го задржиме квалитетот кој што сме го имале за сметка на, да речеме, во однос на редуцираните финансиски средства. Преведувачите во нашата земја се соочуваат со повеќе проблеми од аспект на финансии, па се до брзината што се бара за да се преведе едно дело, вели Симовски. Знаеме дека конкурсите кои што се објавуваат од страна на странските фондации, странските фондови се пофлексибилни и отприлика има нели одреден период каде што нема потреба да се брза и преведувачот има доволно време да може тоа да го сработи. За се направи еден квалитетен превод нели на едно пообемно дело, потребно е некаде од 6 месеци до една година, значи тоа да се преведува. За жал да речеме прво роковите нели кои што ги има со оглед на тоа дека во Македонија ние имаме буџет кој што е предвиден главно како најголем финансиер се ова кај нас Министерството за култура и со оглед на тоа дека има буџет кој што е во рамки на таа година, значи таквите преводи мора да се реализираат во таа календарска година, во спротивно пропаѓаат нели финансиските средства. Исто така реално зборуваме за една потреба со години да се одвои, значи конкурсот за превод од оној кој што е севкупниот тековниот конкурс на Министерството за култура, каде што би можело да има, да речеме, повеќе средства. Инаку во рамки на денешната средба на книжевни преведувачи се одржа панихида на гробот на Кирил Печиновиќ, како и читање превод на книжевност во црквата Света Богородица во манастирскиот комплекс во Лешок. Пронајден хероин кај 39 годишно лице од Тетово. Кражба во црквата Свети Атанаси во Тетовско Джепчиште. Слушнете ги деталите од денешниот полициски билтен на СВР Тетово. Полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово вчера околу 19 часот и 30 минути на улица Љуботенска лишили од слобода 39 годишник од Тетово затоа што при преглед кај него бил пронајден хероин. По целосното документирање на случајот против него ќе биде изготвен соодветен поднесок. Во периодот помеѓу 3 и 10 ноември годинава, непознати сторители насилно провалиле во црквата Свети Атанаси во Тетовското село Джепчиште и од кутијата за доброволни прилози
одлази од верниците, одзеле парични средства. Се преземаат мерки за расчистување на случајот и за откривање на сторителите. Вчера во 21 часот, 35 годишник од Гостивар во СВР Тетово пријавил дека околу 17 часот и 30 минути на кошаркарскиот надпревар Гостивар Кожув, што се играл во спортската сала Младост во Гостивар, 19 годишен навивач на Кожув од Гевгелија со дрвен предмет фрлил и го повредил по главата. Набрзо 17 годишникот е обезбеден и се расчистува случајот. На подрачјето на секторот за внатрешни работи Тетово, вчера од 10 до 16 часот била спроведена акцијска контрола за непрописно престигнување, со која вкупно биле опфатени 97 возила, 65 во Тетово и 32 во Гостивар. При контролата биле откриени 36 возила кои непрописно престигнувале, 14 во Тетово и 22 во Гостивар, најмногу на непрегледни места и на други начини. Констатираните прекршоци заокружени се со 24 прекршочни и 12 мандатни платни налози, а откриени биле и 19 други видови прекршоци. Од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Тетово поставуваат прашања во пресрет на најавената утрешна владина седница, која ќе се одржи во Тетово. Прашањата се наменети за председателот на владата на Северна Македонија Зоран Заев. Господине Заев, кога веќе доаѓате во Тетово, ве замолуваме, прошетајте низ центарот на Тетово и видете ги сите надписи на дуќани кои се издаваат по чирија и надписите за барање на работници. Па прашајте, колку време се издаваат и колку време се бараат работници, а никој не ги изнајмува и не се пријавува за работа. Прашајте ја градоначалничката, како се спроведува вашата флоскула едно општество за сите. Прашајте, дали некој од осумте сектори во Обштина Тетово има раководител македонец? Дали на некој од јавните предпријатија директор е македонец? Или припадник на друга етничка заедница? Прашајте, дали се инвестира во инфраструктура на местата каде што живеат македонци? И зошто барем една шајка не е ставена во стариот дел на град Тетово? И во сите други делови на град Тетово каде што живеат македонско население? И на крај, премиере Зоран Заев, кога веќе доаѓате во Тетово, повикајте го вице-премиерот Бујар Османи да прошета низ Тетово и на сите фирми, каде што нема надпис на кирилица да побара да се постави. Со што би се испочитувал законот, би се испочитувал Уставот на Република Македонија, би се испочитувале македонците во Тетово. Кошаркарите на Гостивар се нови лидери во првата македонска кошаркарска лига, откако на домашен терен го совладаа Кожув. Во продолжение, комплетниот преглед на спортските настани. Кошаркарите на Гостивар, после победата над Кожув на домашен терен, се искачија на лидерската позиција во првата кошаркарска лига на Македонија. Гостиварци на домашен терен пред полната сала Младост го совладаа Гевгелијски Кожув со 81:71. Гостите од Гевгелија во текот на целиот надпревар имаа водство и контрола над резултатот, но Гостивар со спектакуларна серија од 24:0 успеа да го преземе водството и на крајот да забележи победа. Најдобар поединец во екипата на Гостивар повторно беше американецот Донован Доналдсон со 31 поен, додека Джелјатовиќ забележа 17 поени. Во второлигашката кошаркарска конкуренција се одиграа над преварите од првото коло. Кошаркарите на Тетекс изненадувачки беа поразени на домашен терен од Црн Дрим од Струга со 77:59. Тетовските кошаркари во текот на целиот надпревар нема одговор за одличната и атрактивна игра на гостите од Струга, кои оваа сезона се засилени со кошаркари од распаднатиот прволигаш АВА Охрид. Фудбалските прволигаши викендов ги одиграа над преварите од 14-тото коло. Шкендија на гостински терен го совлада работнички со 2:1, со двата погодоци на Агим Ибраим од пенал, откако домашните дојдоа во водство преку Шарковски. Фудбалерите на Ренова на домашен терен одиграа само 1:1 против Академија Пандев, иако во текот на целиот надпревар имаа иницијатива. Гостите поведоа преку погодокот на Сашко Пандев, додека Илирита Деми го постави конечниот резултат на овој надпревар. На табелата Шкенде е на третата позиција со 21 бот, односно 9 помалку од лидерот Вардар, додека Ренова е на осмото место со 15 поени. Во второлигашката конкуренција ниту една од полошките екипи не успеа да победи. Дрита на домашен терен одигра само 0:0 против Пелистер, додека Вардар Форино исто така на домашен терен беше поразен од Лабуништа со 2:1. Гостивар на гостински терен одигра 1:1 против Лазрими. На табелата Гостивар, Вардар Форино и Дрита се на 5-та, 6-та и 7-та позиција.
Третолигашите го одиграа редовното осмо коло, кое мина без некое поголемо изненадување. Лидерот Беса во дербито на колото го совлада Зајас со 2:0 на домашен терен. Второпласираниот Тетекс во еден групи тензичен надпревар го победи Нераште со 3:0 на гости. На останатите надпревари беа постигнати следниве резултати. Арсими Пролетер 1:2, Каменјане Напредок 2:2 и Речица Љуботен 2:0. Надпреварот Флямуртари Трабзонспорт не се одигра, бидејќи домашните не се појавија на стадионот и овој надпревар е регистриран со службени 3:0 за Трабзонспорт. На табелата во водство е Беса од Добридол со 24 бодови, додека Тетекс е втор со 22 поени. Во првата машка одбојкарска лига тетовските екипи постигнаа половичен успех. Одбојкарите на Универзитет Тетово во рамки на третото коло ја совладаа екипата на Дибра Волеј на гости со 3:1, додека Шкендија со максимални 3:0 беше поразена од Джио Струмица на домашен терен. Екипата на Лирија Джеровјане беше слободна ова коло. На табелата Универзитет Тетово е на делба од првото до третото место со максимални 9 бодови, додека Лирија и Шкендија се на четвртата и петтата позиција со по 3 поени. Во четвртото коло на женската одбојкарска лига двете тетовски екипи беа поразени на домашен терен со максимален резултат 3:0. Универзитет Тетово загуби од Јанта Волеј од Скопје, додека Бамикор беше поразен од Виктори Волеј од Струмица. На табелата Универзитет Тетово е на 10-тото место со 2 поени, додека Бамикор е последен 12-ти, без бодови и без ниту еден освоен сет. Времето денес беше променливо облачно со повремен локален дожд. Дуваше слаб до умерен ветер од југоисточен правец. Температурите се движеа во интервал од 6 до 16 степени Целзиусови. Утре не очекува променливо облачно време со утринска магла по одделни котлини. Попладне и во ноќните часови со врнежи од дошт, пообилни во западните делови. Ќе дува слаб ветер од југоисточен правец. Температурите ќе се движат во интервал од 7 до 17 степени Целзиусови. Овде е крајот на регионалните вести. Ви благодарам на вниманието. Пријатно.